побратиме. Најубаво ќе биде да направиме како што ти велам јас. Не сме деца. Треба да се закуќуваме, а немаме ништо спечалено. Да го фатиме патот пред нозе, та да одиме во царскиот град, да се зафатиме со некоја работа, та така да спечалиме нешто. Да, лесно ти е тебе, побратиме, да речеш така, оти си имаш паричка. Ќе си клајш со паричката, ќе почнеш некоја работа и ќе ти тргни, ја шо да правам шо немам пари. Пак и ти, побратиме, не си без ништо. А, тоа што го имам јас може да се рече дека е ништо. Немам пари. Слушај ме што ќе ти кажам. Побратими сме, во една вода крстени, што се вели, од деца сме заедно, сме делеле лошо и арно, па и од сега така нека биде. Парите што ги имам и што ги имаш, ќе ги ставиме на едно. Та кога ќе се зафатиме со работа, ќе спечалиме нешто и ќе делиме после. Еј, побратиме, побратиме, што убаво беше порано. По севезден заедно. Е, а сега човек глава не може да крени од работа. Туку кажувај ти, како си, како оди работата? Абе, како? Арно, да речеш, човек, оди, оди, па ќе застане. Може би не е онака како што се надевавме дека ќе испадне. Ама па не е ли да се поплашам, да ти кажам право. Ти како си, како ти оди тебе? Ами, јас, да се пожалам, греота ќе биде. Тече како вода, да ти кажам право. Среќа ли ќе, работа ли ќе, не знам што ќе, а ќесето си се полни. Амин, амин. Кажи ми ти, ако ти треба помош, јас сум тука. А не, сега, за сега нема потреба. Се надевам дека додека дојде време да си одиме, дека ќе си дојдам на своето. Туку ајде да испиеме уште по една и да трчаме на работа. А, чекај, чекај, кај ќе трчаме по работа? Треба пари да се заработат. Ами, сега сме се сретнале, сега ќе си поседиме, сега ќе се напиеме, јас честам. Меанџике! Арсено, ела ваму, убав му е муабетот на човеков. Остај го така бокалчето, уште едно полно ќе донесеш. Е, Арсена ќе научи. Како треба. Е, па, побратиме, помина времето и јас мислам дека треба да си го фатиме патот за дома. Спечаливме што спечаливме, јас мислам дека е доста. Да тргнеме утре, што велиш ти? Е, арно, побратиме, ти оди, а јас не одам никаде. Оти не спечалив ништо. Та и она што ми го даде како заем, го загубив. Така што сега и должен сум. Што имам заработено пари, та да ме видат во селото? Ами, ако не си спечалил ти, јас сум спечалил. Кога тргнавме, делевме, ќе делиме и сега кога ќе се вратиме. Ќе ти дадам половина, само да не остануваш тука сам и без пари. Што велиш? Арно, побратиме, никој така не би ми дал. Туку, ај, ќе ја направиме таа работа, а јас брзо ќе се вратам потоа за да заработим и да ти вратам. Ами, за таа работа живи и здрави. Туку да одиме, да се подготвиме и да тргнеме утре. Е, ај, јас многу и немам што да земам. Ај. Ај да собереме душичка малце да одмориме. Знаеш, оти многу ми се виде патов. Ама не само што ти се виде, три дена одиме, а уште не сме стасале дома. Кај, дај до вечера сме дома. Уште малку остана. Бре, душава ми изгоре за водичка. Ама изгледа некој го има мавнато јажево. Што правиме вака? Се пие вода, а? О, душа ми изгоре. Ами слушај што ќе ти кажам, знаеш што ми текна? Да одврземе тоа појасите, па ти да ме спуштиш мене долу, јас да извадам вода, а? И за тебе и за мене. Мислиш ќе стаса? Ами, чекај. А? А? Ами не е многу длабоко. Не е многу, ајде ги. Чекај да. Прво, твојот ќе го спуштиме, оти мојот ко џап одол ќе. Па да. Така, така, добро. Ај, врзи ја дур да го извам. Е, така. Така. Јако е, не мора многу јако да го врзуваш. Нема, добро, ова ќе издржи, е, така. И да паднеш, во вода ќе паднеш. Е, така. Чекај, палтенцево да го совлечам. А, така. Ај, држи сега само цврсто. Уста ми се исуши, уста ми се исуши. Сега ќе се напиеме, ќе се освежиме убаво. А, кроц, а, кроц. Полека. Ај така. Држам, држам, ја. Ајде. Ајде. Опа. Па со се шешир влезе. Ами. Ајде. Пуста навика. О, побратиме! О! Абе, лејката ја заборави. Ајде, фрли ја! Држи! О! Шо е? А, ништо, ништо. Аха. Ајде, оди. Ајде, сега влечи нагоре. Нацрпи! Аха. Ајде! Ќе падни, о! Нема, нема! Опа! Добро. Ајде. Добро. Се напи! Аха. Ај, сега фрли ја да се напијам. Држи. Ајде. Ајде. Еј, ќе си го скршев копитото за малку. Чекај да видам, чекај да видам, чекај да видам. Да видиме, да видиме. Црна темница, ништо не се гледа. Нема никој. Нема никој. Нема никој. Ај. И овде ќе си седнеме. Ајде. Овде. И јас сакам овде да си седиме. Многу си го сакам ова место. Многу си го сакам, најмногу го сакам ова место. Е, чекај, оти си го сакаше најмногу ова место? Не ти текнува? Не. Затоа што овде никој не врви. Никој никогаш овде не поминува ноќем. Можеме да си седиме, можеме да си зборуваме колку што сакаме за сите лошоти што сме си ги правеле и затоа го сакам ова место. Нели, никој овде никогаш не поминува. Да, никој. Овде, вистина, овде никогаш нити преноќевал. Јас Да, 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 да. Ти си видел некого? Не, не. Не? А, Зрзевулче, а ти си видел некогаш некого? Не. Не. И јас не. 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 И затоа си го сакам ова место. Е, а да знаат за водава во бунарот што е. Е, да знаат каква вода е ова. Да. Овде не ќе може да се помине од луѓе. Вака ќе беше работата. Ама среќа што не знаат. Арно. Еј, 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 некој да знае за водава, знаеш што? Може и царски зет да се стори. Може, може. Може. Царски зет? Царски зет може да се стори. Е, од кај пак ти знаеш за тоа? Не знаеш? Не. Е, Зрзевулче, кажи му. Чекај, јас ќе му кажам. Ајде. Види вака. Е, е. Водава од бунаров е лековита. Е, да. Е, а царската ќерка ја болат очи. Е, е, и болна е. Да. И болна е. Е. Е, ако земе некој да ја однесе на царската ќерка од оваа вода, да си ги измие очите, веднаш ќе ја помине болката. Е, е. Е, тој што ќе ја донесе водата може царски зет да го сторат. Ја. За, не знаеше ти за ова? Не. Ништо не знаеш? Не? Не. Не. Како не знаеше? Е, па не знае, не знае. А кажи му, кажи му дека цел ден денеска, А, да, па цел ден ечеше телалон низ град. Да, цел ден. Ама ти ништо не слушаш. Да. Ушите ти се затнати. Ти се затнале ушите. Да. Ти се одзатнуваат ушите, знаеш кога? Кога? Само нешто за јадење кога ќе чуеш, тогаш волкави ушите ги правиш и роговите ти се креваат угоре. Е, тогаш, а за вакви работи ништо, ништо, ништо не знаеш. Не, не, велиш му се отвараат ушите и тогаш? Не, а? Не, па гледај како шупелка е. Еј, има ли некој? Луѓе! Помагајте! Еј, луѓе! Помагајте! Пријателе, ти слушаш нешто или само јас слушам? Јас сакам да те прашам. Слушам, ама од каде? Луѓе! Знаеш, се исплашив, си помислив дека сум се поместил од умот. Или ми се причинува. Какво поместување? Некој вика од некаде. Од бунарот доаѓа гласот. Ха? Еј, тука сум, тука! О, еве го маченикот. Чекај, пријателе, ќе те спасиме. Не плаши се, дај го, дај го појасот. Појасот, дај го. Чекај, чекај, не плаши се. Ај, помса. Ајде! Добро за добро. А, тука, тука, тука. Полека, полека, слушајте. Ајде, ајде, пријателе, држи се. Аха, аха. Уште, уште малце. Ајде. Попушти. А, така, а, ајде сега. Сега. Ајде. Ајде. Влечи, влечи. Опа! Опа! Море, што бараш со оваа лејка долу, бе? Лејко една. Е, благодарам, добри луѓе. А, имало Господ. Има и за мене век на овој свет. А, така. Море, си имал среќа што тргнавме денес, а мислевме утре да одиме. А, така. Инаку... Имало Господ, значи. Ви благодарам многу, ви благодарам. Слушај, ај многу не заблагодарувај се. Кажи што зло те натера да влезеш долу. Подобро да не зборуваме за лошото. Сега немам ништо да ви дадам за добрината што ми ја сторивте, знаете. Ама каде и да се наоѓате, ќе појдам и ќе ве побарам, та ќе ви заблагодарам за добрината што ми ја сторивте, да ви кажам така. Стави ја ти сега добрината, туку кажи што те најде таму долу. А, велиш, какво зло ме снашло. Да. Е, како што рекле старите, секое зло за добро. Така и ова така ќе излезе изгледа. Туку сега ќе мораме да се разделиме, јас брзам, пријатели. Ајде, ајде. Брзам, сум решил царски зет да се сторам. Што? Царски зет да се сторам, да. Абе ти на сета мака уште се шегуваш. Ами како ќе... Слушај, ајде побрзај, арно е тоа, побрзај, за царот да не ја даде ќерката на некој друг. Така. Оти после жив ќе се изједе што си задоцнел. Арно велиш, арно велиш. Ајде, со здравје, пријатели, благодарам. Ајде, пријатели. Е, море, будалаче. Царски зет. И велиш Насте те викаат, а? Така е, Ваше Величество, Насте. А велиш можеш да излекуваш принцезата, а? Можам, Ваше Величество. Ама знаеш каква е работата? Ако не ја излекуваш, главата кврц, ќе ти летне, ќе ти ја земам. Ако не ја излекувам, Ваше Величество, нека ми летне главата. Ако ја излекувам, ќе ја земам девојката. Ами, лели сум дал таков збор, а јас сум цар, лели царски збор назад не се враќа. Е, ај, штом сум рекол така, така нека биди. Ај, обиди се да ја излекуваш. Сега ќе се уверите, Ваше Величество, дека не лажам. Почекај малку, честити царе. Сега ќе видиш дека не лажам. Што убав сон сонив. Сонив дека ми дошло едно момче и ете вакво беше. Исто. Принцезо моја, се радуваш што си со мене или само дека те излечив ме зеде за момче да ти бидам? Знаеш дека се радувам и пак ме прашуваш. Се радувам затоа што си убав, мил, драг, добар. А кој не се радува на добрината? Честити, принцо. Дојде човекот што го викаше. Нека влезе. Ајде, човеку. Повели, честити принцо. Ми кажаа дека ти си еден човек кој што имал побратим. Сте оделе на пат, а тој се изгубил некаде по пат. Па сега од тебе бараат да кажеш каде е и кај се наоѓа. Јас се сеќавам, тоа беше одамна, кај еден бунар ми помогна за вода да се напием, не знам што се случи, некои арами дојдоа, ме украдоа и куферот ми го зедоа. И еве го побратимот сега пред тебе. Насте! Ти си Насте! Јас сум, бе, Благоја. Побратиме! Види, за она, навистина, тие кога дојдоа, арами многу беа. Знам, знам, Благоја, знам, знам. Сè е во ред, седни, одмори се. Ќе седнам. Кога останав во бунарот таа ноќ, околу него се собраа тројца ѓаволи. Та почнаа да раскажуваат чудни приказни за некои чудни работи, како водата во бунарот била лековита, како постоела некоја планина која се распукнувала од крв и кога ќе се распукнела, злато излегувало од неа. Ама јас си го запамтив ова за водата во бунарот. Та си земав малку вода, дојдов овде, ја излечив принцезата и еве сега си се сторив царски зет. А ти, што направи со парите? Зафати некоја работа и така нешто? Како тогаш, дојдоа арамиите и се стори со парите. Добро, добро, побратиме, добро. Било па поминало, веќе да не се врати. Туку, слушај што ќе ти кажам. Да останеш ти овде со нас, па да си живееме заедно. Што велиш на тоа, сакаш? Па, кој не би сакал, зарно кога е? Ама, да ме пуштиш само да појдам до дома, некоја работа имам да завршам, со татко и со мајка да се поздравам, па ќе се вратам. Така. Јас сум тука и те чекам. Испрати го човекот. Ајде, човеку. Е, тој си го слушнал тоа што сакал да го чуе. Сакал да чуе за царевата ќерка, си слушнал за неа, а за планината со богатството не сакал да чуе. Зошто не сакал да чуе? Затоа што си седнал, се наместил до кралот таму и после ќе сака други работи. Туку јас сега кога ќе влезам овде, ако не паднам, ќе си слушнам за златото во планината, а може ќе си станам и богат. А ако станам богат, може ќе си ја земам и царевата ќерка. Ај, влегувањето го мати. Бргу, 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 бргу. Седнувајте. Тука, тука, тука. Седнувајте да ви кажам што сум направила денес. Ајде, кога... Кажи, кажи, кажи. Е, многу си го сакам ова место, многу си го сакам. Можам да си кажам што сакам. сакам и никој да не ме слушне. Да, да. Досега никој не не слушнал. Да. Да, досега. Досега. Да. Знаете што? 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 Знаете дека царевата ќерка е излечена? Леле! И мажена? Леле! Не. Па, кога сме зборувале, вчера вечер ноќта, кога сме зборувале, некој бил овде и не слушнал? Не. А, не, не, излечена и мажена, не слушнал. Да не има и сега некој овде? А? А? Нема никој. Нема. Нема. Јас не гледам никој. Нема. Не гледаш никого? Не. Не гледате, затоа што не знаете каде да гледате. Тука? А, тука си! Тука си ти! А, ти се стори царев зет, а? Малку му беше царев зет. Царев зет? Да, сега. Сакам уште нешто да дознае. Камења! Кај бе камења? Фрлајте камења! О, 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 мо деба,